potpuna vremenska nevistina. Spomenuvate Veruševski, sad ne spomenuvam novinari koji bile prisutni i site druge špekulacije. Тогаш бевте премиер? Не. Што бевте? Не. Значи вака, не можам да го фатам датумот, дали е тоа негде 2003 или почето на 2004 година. Јас сум, значи, лидер на опозицијата. А господине Груевски, денеска ви избра за лидер, колку вие како лидер сега ќе можете да ја доведете ВМРО-ДПМНЕ на оние позиции што им ги ветивте на вашите членови за колку време? И ме повикува кај него и трета или почето на 2004 година. И